Добар ден, почитувани, вие сте на фреквенцијата на програмата Радио што се гледа, секако на Радио Пела. Ние во наредниве 30 на минути ќе разговараме за една, јас би рекла, авантура или подвиг, а мојот гостин можеби нема така да каже, но во секој случај вие ќе одредите за што станува збор, бидејќи, како што реков, според мене станува збор за една убава и голема авантура од Александар Марковски, стоматолог по професија, прилепчанче, момче, кое што изминатиот период од 2,5 месеци помина 3800 километри на велосипед и тоа помина 10 земји од Медитеранот. Му посакувам добре дојде во нашето студио. Добре најдов. И навистина сакам да презентираме тоа што ти го доживеа во овие изминати 2,5 месеци, да ги поттикнеме можеби младите и тие да доживеат нешто слично, но најпрво јас би те запрашала кој беше поводот и како тие доживеа оваа авантура да се оди со велосипед, да се поминат 10 држави. Ќе ни кажеш кои држави ги помина, од каде сето тоа започна и зошто? Поводот беше во пред се потребата да доживеам некое ново искуство, животно искуство кое би можел да направам на некој неконвенционален начин. И потребата да бидам флексибилен и слободен патувајќи, зашто имам доста искуство со патување, но секогаш кога се патува со јавен транспорт, имам ограничување временско, ограничување на можности каде би можел да застанам, каде би можел да наоѓам. И сакав овој пат да искусам нешто ново кое никогаш претходно го немав направено и во секој случај тоа да биде еден предизвик кој на крајот ќе биде во моето животно CV, во моето животно искуство само еден добра надоградба која би можел да ја користам во понатамошните животни предизвици. Во однос на патувањето, јас само со микрофонот малку, во однос на патувањето, започна твојот подвиг од Шпанија. А зошто токму ја избра Шпанија и дали ти требаше некаква подготовка со оглед на тоа што навистина треба и кондиција за да се започне такво нешто, бидејќи сепак да се оди со велосипед толку голема рута не е играчка. Па во главно Шпанија како почетна дестинација беше зашто е Шпанија почеток на Медитеранот од другата страна и идејата избирајќи помеѓу повеќе рути кои би можел да ги возам се роди така да сакам да започнам на југ, каде времето во крајот на март ќе биде нешто потопло од северот на Европа или од други локации во светот. И сето тоа беше како еден концепт кој би сакал да го извозам Медитеранот, зашто сепак Македонија е многу близу до Медитеранот. И би можел да го составам, да ја приказна да биде интересна, да биде начин на одмор, неконвенционален одмор, каде што би имал активности, каде што би бил активен попат, но сепак би можел да уживам во природата и во плажите и во водата на Медитеранот истовремено. Правеше ли некакви подготовки за патот? Тоа е многу интересен момент. Единствени подготовки кои ги имав во изминатите 5 години беше секојдневното возење на велосипед до работа. И минатата година набавив велосипед кој е погоден за вакво патување, а во однос на кампувањето и планирањето имам веќе долгогодишно искуство. Значи, опремата генерално ја поседував претходно, а физички подготовки немав конкретни. Имав еден период кој во корона сите го знаеме дека во периодот на COVID, во сите тие карантини поминавме многу доста долго време дома и ова излегување од дома беше повод за ова патување и на почетокот немав ни воопшто притисок, особено првите 2 недели колку километри ќе извозам во ден. Значи, не беше притиснато тоа колку километри, едноставно го свати, како што рече оваа приказна, како еден вид на активен одмор, да, со кој што би запознал одредени земји и предели кои што од поодамна си сакал и поинаку да ги запознаеш. Претходно кога разговаравме, она што го напомена мене лично многу ми се допадна беше
ги запознав земјите од поинаков агол, а тоа е како се однесуваат државите или луѓето, тие кои што живеат таму, мештаните, кон природата. Да. Од овие особено пристапот кон природата беше една точка која ми беше многу битна, да поминам време во природата, да бидам во близок контакт со природата и да видам реалноста на терен, значи да не биде само оној туристички, конвенционално туристичко патување кога ни е се сервирано што сакаме да видиме, туку да видам како реално луѓето се однесуваат кон природата и како реално луѓето го имаат таа грижа кон велосипедистите, таа грижа кон останатите луѓе, таа грижа кон животните, таа грижа кон планините и останатата природа. Во однос на самото патување рече дека си набавил специјален велосипед за таа прилика, но исто така би те запрашала во однос на инфраструктурата, бидејќи помина 10 држави, што е она што може да се забележи во земјите од Медитеранот? Има ли соодветна инфраструктура за велосипедисти и луѓе кои што еве како тебе сакаат да патуваат со велосипед и да ги запознаат тие земји? Маркантното е на ова патување дека се движев во генерално во рамките на Евровело рутите, кои се распространети низ целата Европа. Има околу 18 рути кои се Евровело и ова е Евровело 8 која се движи по целиот Медитеран. Инфраструктурата која ми остави најголем впечаток во целото патување беше во Италија, во околу Сан Ремо, околу 30 км беше една стара железничка траса, беше претворена во велосипедска патека и беа искористени тие тунели, значи немаше потреба да се качува на ридови планини. Целата рута беше рамна и беше добар асфалт, добра патека. Инаку во секоја држава, особено во градските региони, постои некој тип на инфраструктура која не е за вакво долго патување не е толку наменска. Вообичаено се работи за локални инфраструктури кои користат локалците за да одат на работа и најголемиот дел од патот возев по локални или магистрални патишта. Како што напомена првично, имаше еден план, а тоа е околу 5000 километри. До 5000. До 5000, помина 3800. Да. Започна од Шпанија, ајде да ги наброиме кои земји конкретно беа и заврши во Прилеп, си дојде во Саботата. Да. Првично летав од Хамбург до Кадис, тоа е една од еден од најјугозападните градови во Шпанија, близу до границата со Португалија и потоа се упатив кон Гибралтар, ја поминав целата обала на Шпанија и тоа беше најдолгиот сегмент од рутата. Потоа влегов во Франција, го поминав медитеранскиот дел од Франција со Азурен брег исто, првично Марсеј, Монпелје и после Ница, Кан, Монако и влегов во Италија. Од Италија тука направив малце промена на Евровело, зашто не ја следев постојано. Заминав кон Дженова и Пиза и после од Пиза ги префрлив Апенините до Анкона. Од Анкона зедов брод, траект за Сплит и влегов во Хрватска со тоа. Од Хрватска возев до Будва, значи Дубровник и Херцег Нови Котор, Будва и после од Будва тоа беше прв пат на ова патување да се почувствувам несигурен во патувањето од аспект на сообраќајот, значи сообраќајот беше прилично невнимателен кон мене како велосипедист, така се почувствував. Балкан. И морав не би го критикувал како Балкан, јас мислам дека луѓето не се соочени со велосипедисти на патот. И немаат свест за тоа дека тој кој вози на тој пат дека можеби е нечи син или можеби има некаква иднина пред себе, луѓето гледаат тоа како пречка на патот. И тоа е ментален склоп за сите држави кои што немаат развиено велосипедизам. И после се упатив кон Албанија, од Албанија влегов во Грција
Во Грција бев јанина и во Грција поминав така малце подолг период на како одмор, зашто веќе беше и топло. Јанина, Левкада, Кефалонија, Патрас и после од Патрас Делфи, Атина. И во Атина фактички на 3 јуни официјално го достигнав најдалечната точка на ова патување и после ми беше само враќањето кон Прилеп. Од Атина се упадив кон Солун, од Солун преку Воден, Лерин и стигнав во Прилеп. Претпоставувам дека не случајно си ги избрал овие 2,5 месеци, кога се уште не е започната туристичката сезона, бидејќи се знае дека на границите можеби ќе има и доста гужва. Дали е точно, ќе кажеш? Прашањето ми е, дали имаше некакви проблеми во однос на поминувањето на граници, во однос на администрација, во однос на како се однесуваат, како држави зборувам, кон тебе како човек кој што со велосипед оди, во однос на мештаните како се однесува во тој поглед? Апсолутно не. Луѓето, особено кога ќе видат некој на велосипед, се многу попријателски настроени. И особено државите кои се на Јадран, државите во Шпанија и Франција, луѓето се заинтересирани зошто го правиш тоа и каде одиш. И особено кога ќе слушнат дека имам пред себе уште 2 месеци, особено на почетокот во Шпанија, дека имам не му се веруваше на луѓето дека ќе возам толку долга рута и добивав покани за кафе, добивав покани за храна. И луѓето се многу попријателски настроени, зашто гледаат дека ентузијазмот кој го имам за да ја направам таа тура е голем. Значи не е само некое стандардно конвенционално патување каде што ќе инвестирам пари, каде што ќе платам и ќе појдам на некоја точка. Туку се работи за една авантура. Во однос на средствата, бидејќи сега напомена, дали според планот одеше се, дали станува збор за големи средства кои што треба да се инвестираат, доколку некој друг млад човек би сакал истото да го направи како тебе? Доколку земеме предвид дека се работи за едно патување кое трае 2,5 месеци и пресметаме колку која беше сумата која ми беше потребна за тоа, не е луксузно патување. Значи не е екстремно скапо патување. Ја свесен сум дека не секој млад може да си го дозволи тоа, зашто сепак се работи за една одредена сума на пари кои не се малце. Но да не заборавиме дека по патот запознат многу велосипедисти кои се студенти и кои работат некоја студентска работа и штедат пари за да го направат тоа патување 2-3 месеци. И може стварно да се помени она во травелер групите е познато low budget патување, зашто особено ако времето е добро, може да се кампува на диво, да не се плаќа смештај или да се кампува во кампинг, каде што цените се многу ниски. Во текот на денот јас имав одлучено дека сакам да јадам еден оброк во ресторан, но може тие оброци во ресторан да не бидат во ресторан. Често се случуваше да купам готвена храна од маркет, често се случуваше да готвам, значи скоро секоја вечера ја готвев на која кампував, значи дали се работи за паста, дали се работи за некои други брзи оброци, ама во секој случај може да се помени доста поевтино од тоа како што поминав. Значи секој го одредува својот буџет и се води според својот буџет. Најголемиот трошок кој вообичаено би бил на патот е превозот и смештајот. Ако тие две трошоци се редуцираат, тоа значи дека за велосипедот не плаќате ништо, немате гориво. Так. А за смештајот можете да одлучите дали сакате да престојувате во хотел, дали сакате да престојувате во хостел, моја омилена варијанта на престој на моите патувања, или сакате да престојувате во кампинг кај што имате сите санитетски јазли, можете да се истушите, можете да имате тоалети кои можете да ги користите, можете да исперите алишта и тоа е момент кој секој патник може да го одлучи за себе. И на крај крајва не мора да биде толку долго патување. Так. Може да се одлучи секој за пократка релација. Во однос на безбедноста, ти патуваше сам? Да, генерално бев сам, никогаш кога бев некаде, кога престојав некаде никогаш не бев сам. Секогаш наоѓав истомисленици, особено во хостелите.
А исто така патував и со други велосипедисти кои ги запознав попатно. Има ли доста велосипедисти низ Европа кои што го прават ова или слично како ти што направи? Изненадувачки, за мене беше изненадување, ако очекував, колку многу луѓе, особено млади луѓе го прават тоа. И фасцинантно, Македонија како не туристичка дестинација, нема море и не е атрактивна за Европа. Во Македонија сретнав исто така доста велосипедисти кои возат Македонија, ради тоа што Македонија има голем потенцијал од планини, зеленило и природа. Има доста и најголем впечаток ми оставија исто не само младите луѓе, зашто младите луѓе можат да си го на некој начин да си одозват тој ентузијазам и тоа е храброст да скокнат во таква ладна вода. Ама мене ми оставија доста голем впечаток два пара, на еден пар германци, еден пар холанџани кои беа преку холанџаните беа околу 70 години и тие патуваат од Холандија со велосипед и возат во просек 70 км секој ден, освен кога прават пауза. И тоа беше фасцинантно за мене дека буквално велосипедот не познава годишни ограничувања, нема граници на колку има возраст, колку е возрастен некој. Дали луѓето можат да си го направат она темпо кое им е потребно. Сам си определуваш план, колку денеска ќе извозиш. Дали имаше некакви временски наприлики, бидејќи од март тогаш веќе и пролетта стартува, некогаш има и непредвидени ситуации. Имаше ли такво нешто во однос на временските прилики? Во просек временските неприлики пробував да ги избегнам, значи не е пријатно да се вози велосипед на дожд. Пробав се во тој период да правам паузи, да одмарам, зашто е потребен одмор, не може секој ден да се вози. Времето неочекувано за мене во Андалузија, во јужниот дел од Шпанија беше прилично ладно и брнежливо. Оваа година се погоди така да биде со промените во климата. И таму изгубив и доста време со паузирање. Ама не го сметам тоа како некој недостаток, зашто е дел од патувањето. Сигурно. Се запознаваат нови нешта. Да се вратиме на почетокот од разговорот, кога ќе го бараме и поводот за ова твое патување и оваа твоја прекрасна приказна. Рече дека основен повод е запознавање на природата, но и односот на човекот кон природата. Претпоставувам дека се запознал многу луѓе и се разговарал со нив бидејќи патуваше сам, а сам човек не може 2,5 месеци. Сепак треба да се разговара, си запознали многу луѓе. Од сите тие 10 држави кои што ги помина, каде ти остави најголем впечаток односот на човекот кон природата? Во смисла на менување на навиките на човекот кон природата. Дали нешто во Европа се менува, бидејќи претходно кога разговаравме ми спомна дека си патувал и во овие исти земји, но како турист, не како велосипедист. Па ние како луѓе генерално пробуваме да го адаптираме местото на живење на нашите потреби. И за мене беше фасцинантно кога ќе видев некој град кој е обратно, кој е адаптиран на условите кои се природните услови кои се околу тој град и луѓето живеат на некој начин во некоја симбиоза со природата. Поминав прилично убави локации, многу убави пејзажи, особено заради тоа што беше пролет, беше се зелено, имаше многу цвеќиња, имаше многу зеленило. Ама особено длабок впечаток ми остави Франција. Како градовите во Медитеранот, особено помалите градчиња и селца се грижат и како е фасцинантно како една градска река може да биде чиста, како една градска река може да биде со диви птици, со чапи, со фламингоси. И тие тоа не се национални паркови, тоа се едноставно само на заштитен појас на природата, за кој луѓето се грижат и не фрлат ѓубре, не ги убиваат животните и едноставно уживаат во тоа што го нуди природата и пробуваат да бидат дел од тоа. А негативно мислење, она што непријатно те изненади? Па непријатно ме изненади Грција. Бев запрепастен од самата ситуација во Грција, сум бил многу пати во Грција.
Ама со автомобил никош не сум го забележал тоа кој го забележав сега со велосипед, зашто со велосипед се поминуваат километрите многу поспоро. И имам можност да ја наблюдувам околината многу поинтензивно од поминувањето на автопат со автомобил. И во Грција забележав дека има многу отпадоци. И тоа не се отпадоци кои ги прават туристите. За една држава која е толку долго во Европска унија и толку долго со туризам, очекував многу поголемо ниво на свест за природата. Северниот дел од Грција е сепак подобар, али како се движиме во внатрешноста на Грција, особено може да се забележи капаст отпад покрај патот. И тоа беше смешно, разговарав со некои млади луѓе во Атина. И тие се свесни за тоа. И тоа е добро дека се свесни, зашто особено за 2004 за Олимписките игри кои беа во Атина, грците имаат направено доста големи инвестиции да го подобрат имиџот на државата и решението на тоа беше да насадат грмушки со цветови покрај патот, а позади тие грмушки да имаат отпад. Да се покрие само. Да. Во однос на балканските земји, еве ќе речам и Хрватска и Црна Гора, на таа рута, дали нешто се менило, се изменило, дали тој однос се измени, дали кај на себе во Македонија, а потоа ќе следи прашањето за Германија, затоа што ти и таму живееш, таму работиш. На Балканот Хрватска се уште го одржува она пасија кон Европа и луѓето се, тоа што го видов, луѓето се многу по европски ориентирани, се многу по грижливи кон работите, зашто имаат поголем контакт со европејци. Како доаѓаме јужно на Балкан, се забележуваат разлики, исто така ме фасцинира промената на менталитетот на луѓето, зашто посебно во период на економска криза, на инфлација, луѓето стануваат жедни по потрага по пари само. И дури многу луѓе европејци со кои разговарав, многу велосипедисти беа исто така непријатно изненадени од поединци, не глобализирам, не генерализирам, дека луѓето трагаат во туристи кои ќе остават пари и ќе си одат. Не да остават добра приказна позади себе. Инаку промената во Балканот, Албанија прави многу голем напредок во инфраструктура, Албанија прави многу голем напредок во туризам и луѓето се особено пријателски расположени кон странци. Кога велиме странци, сега ќе спомнеме, ти сигурно се представуваше дека си од Македонија. Да. Како, кога ќе се каже од Македонија, беше примен кај луѓето, кај мештаните од овие 10 земји? Какво беше твоето чувство? Моето чувство беше, тоа беше малце разочарување за мене. Зашто забележав дека до Италија луѓето беа особено заинтересирани за мене како велосипедист кој патува сам, кој доживува нови авантури и луѓето секогаш има време да посветат време за мене, да разговараат со мене. Од Хрватска наваму забележав дека луѓето стануваат малце посебични, што не е вообичаено за нашата балканска гостопримливост, ама тоа го осетив зашто сватив дека луѓето на Балкан немаат отвореност кон велосипедисти. Кај нас велосипедизмот се смета за нешто кое луѓето се повеќе ориентирани кон автомобили. И ако некој поседува автомобил, тоаш се работи за некој кој поседува статус во општеството, а оној кој вози велосипед тој кој нема ништо. А на запад тоа е малце поразлично. Луѓето имаат многу поголем респект кон велосипедистите, зашто се свесни дека да, тоа е авантура, тоа е доживување, ама се свесни дека кој ефорт треба да се даде, кој напор треба да се даде за да се постигне нешто такво. Ти си прилепчанец, како што кажавме, по професија стоматолог, но живееш и работиш во Германија, во Хамбург. И долги години си таму, ќе кажеш колку години. Како си задоволен од работата таму, од животот таму? Имаш ли план да си дојдеш тука во Македонија во прилеп? Со оглед на тоа како веќе 5 години сум во Германија, со оглед на тоа како се развива економски и политички ситуацијата во Македонија, не гледам, би сакал да можам да гледам просперитет во Македонија, ама не гледам некој просперитет.
Ама да не замариме дека на глобално ниво се случуваат такви ретроградни настани во целиот свет и во Европа. За мене многу големо разочарување беше Германија. Иако се уште сум таму, една од причините зашто си зедов време за себе да размислам што сакам да правам во животот. Зашто моите очекувања не се совпаднаа со реалноста во Германија. И да, имаат подобар систем, имаат поразвиен систем, побогати земји се, но тоа не значи дека имаат поголем просперитет, особено ако се гледа на долги стази. Која е пречката за тоа? Пречката воглавно за Германија е таа нивна систематичност. Теоријата има разлика со праксата, односно администрацијата создава правила кои не се применливи во реалноста и тоа покажа дека Германија потфрли во борбата со короната, например. Зашто не беа спремни да реагираат, политичарите не превземаат одговорност, не сакаат да превземат одговорност, се водат според правила и протоколи на работа. И сето тоа доведува до една млитавост на системот, значи неефективност. И познато е дека една Кина која е диктатура и која се раководи со железна рака на комунистичката партија е многу поефективна, ама не сметам дека тој систем е подобар за живење, зашто тој систем ја ограничува слободата. Ни треба некој баланс. Да, во секој случај. Речи дека со ова патување на некој начин ти бараше одговор каде понатаму. Да. Дали го најде одговорот? Не. Кратко и јасно. Значи уште едно патување се треба. Не сметам дека патувањето ќе ми го донесе одговорот, само сметам дека искуството кое го собирам на тој пат ми нуди различна перцепција. И кога се вратив во Прилеп тука, апсолутно ги согледам работите со многу по-трезвена глава, значи многу по-ладнокрвно и сваќам дека тие дневно политички настани кои се случуваат не оптеретуваат многу несвесно, подсвесно, дека не можеме многу да промениме од сето тоа, а ја губиме радоста на живеењето. И еден ден сваќаме дека сме остареле, дека не сме постигнале многу. Во однос на ова прашање, од тие земји кои што ги посети, каде би можел да живееш? Еве, во однос на слободата, во однос на природата, во однос на односот на мештаните кон луѓето и воопшто на животот воопшто. Дали има некоја земја која што би ја заменил за Македонија или за Германија? За Македонија не можам да заменам никоја земја. Македонија е моја родна земја, значи Македонија си ја сакам. Јас пред да почнам да патувам во светот и во Европа, патував многу во Македонија и тоа беше добра страна што ја запознав Македонија и знам кои се вредностите на Македонија како држава. Не зборувам за држава како структура економска и административна, туку зборувам за држава како природни богатства. Ама една од државите кои можеби потенцијална земја каде би можел да најдам некој баланс помеѓу таа топлина на живење, интеракција со луѓето и добрата природа и европскиот стандард на некој начин, особено од финансискиот аспект, се Шпанија и Португалија. Очекував да кажеш Франција, но Франција би била голем предизвик за мене. Особено јазичната бариера во Франција. А шпанскиот јазик сметам дека е многу поедноставен да го собам. Зашто во мојата професија морам да зборувам флуентно јазик за да ја обавувам професијата и посветив доста време и енергија на германскиот јазик. И сега, например, не сум спремен да вложам таква енергија да учам француски. Планираш ли следни патувања и каде би било тоа? Бидејќи претходно спомна дека доаѓаат во предвид неколку предели, континенти каде би сакал да поминеш. Оваа година или наредната имаш ли некакви планови за посета на тие континенти? Неголемата маркантност на ова патување беше што немав некои големи планови. Сонував јас претходно да патувам вака со велосипед. Тоа што го обележа ова патување беше дека патував без план конкретен, имав ограничен временски период и имав ограничена цел. Сето останато беше спонтано и се одлучив за ова патување 10 дена пред да се
одамна ова патување, значи тоа беше прилично краток период за припрема исто така. А во опција доаѓаат можеби ова лето скандинавските држави, доколку се одлучам дека сакам да потрошам време на такво патување и можеби онаму некаде крајот на годината Нов Зеланд. Зашто тие се од аспект на природата се сосема впечатливи. И сосема за крај, бидејќи искуси нешто што ретко кој може да го искуси од Македонија, што би им препорачал, бидејќи сам рече дека ние имаме потенцијал како земја, како природни убавини, како капацитет човечки зборувам, во однос на таа велокултура, што може и што треба да направат и локалците и државните власти за да бидеме еден вид на дестинација која што ќе биде привлечна за луѓе, за да доаѓаат тука, за да се запознаваме со нив и да ја запознаваат тие Македонија. Сигурно дека нашите потенцијали природни се големи, но во однос на инфраструктурата најмногу ми е прашањето, треба ли многу да се направи за да се прилагоди? Не, само ќе се навратам на вашето прашање. Не сметам дека не секој може да го искуси тоа од Македонија, може секој да го искуси, само треба да има желба. Реално ограничувањето за една велосипедска тура не се многу големи, значи инвестициите за таа тура не мора да бидат екстремни. Може секој да го направи, тој може да го направи правично на 100 километри, да појде до соседниот град, да појде до соседната планина и да види како е да се кампува една вечер на отворено и да се врати назад. Значи, почнувајќи така може да се развие многу побрзо свеста за придобивките на велосипедизмот, пред се здравствените придобивки, зашто секој кој вози велосипед се чувствува здраво, се чувствува силно. Втората работа е дека загадувањето е занемарливо во целата таа приказна, зашто се вози велосипед и има мото на велосипедистите burn fat not oil. Се мисли да не се согорува гориво, да се согоруваат мастите кои ги имаме на нас, на телото, и сметам дека инвестирањето само во една инфраструктура, во една држава која нема велосипедска култура, не носи ништо. И тоа можеме да го забележиме. Во нашиот град има веќе некои велосипедски патеки. Луѓето се движат по велосипедските патеки како пешаци и велосипедите не можат да возат по тие велосипедски патеки. Сметам дека повеќе би можело да се направат кампањи за развивање на свеста за велосипедизмот и особено возачите на автомобили да обратат особено внимание кон велосипедистите, да остават доволно растојание помеѓу нивното возило и велосипедистот, зашто велосипедистот е доста изложен на тоа и незаштитен на патот. И верувајте дека странците ќе покажат многу голем респект кон тие луѓе и кон таа држава, каде што луѓето ги почитуваат и кога видат дека се доаѓа некоја кривина која е непрегледна, може да застани автомобилот и да почека тие 3 секунди, 5 секунди, нема да променат ништо во патувањето на еден автомобил, а ќе променат многу во патувањето на еден велосипедист. И тие впечатоци кои би ги добиле странците како туристи во Македонија, многу брзо ќе се прошират. И кога ќе се прошират тие информации дека во Македонија луѓето се пријателски настроени кон велосипедистите и ги почитуваат на патот, се случува голема револуција во луѓето кои сакаат да патуваат, зашто Македонија за туристите е атрактивна од природни богатства и Македонија е атрактивна од ниските цени, исто така, зашто многу студенти кои патуваат low budget трагаат по држави кои имаат низок стандард, каде што може да си го дозволат тоа патување. Александар, ти благодарам за разговорот, се надевам дека ќе ни бидеш и понатаму пријател, ќе соработуваме на твоите патувања кои што планираш и сонуваш да ги направиш дали на европскиот континент или на било кој друг континент, да останеме на оваа патека велосипедска, бидејќи навистина како што се движи и светот, потребно ни е повеќе да трошиме масти отколку гориво. Благодарам. Ви благодарам и вас.